Вие като председател на гражданското сдружение на бранители, с какви притисъци се съочувате в последният период с оглед на политическата състояние в Македония? Со какви притисъци? Со и най-различни, како што гледаме моментално и да речам со последниве случувања со бомбиве, да речам, од опозицијава што ги објави. Толку не бевме ние исплашени за време на конфликтот, колку што сме сега. Што можело да не снајди, што може во иднина да не снајди. Со функциите што ги бркаме, со изјавите што ги даваме и со вистината што сакаме да ја докажим. Значи, јас, председател на Сдруженијево, не дојдов по некоја заслуга да речам дека сум фрлом најмногу бомби или сум бил најхрабар, не знам шо. Имаше од предходното владење, да речам, известен криминал онде и злоупотреба на службените положби. Тие се направени, да речам, со минување од власта, значи ги плајчала дебело, за да се чутеат, за да биде сето во ред, за да нема поплаки, за да нема пожалби, да нема барања, како што и сега излегува, например, Сдружение на полициски структури, не знам како да ги наречам овие, со црниве кошули, со крстој, со... Не знам ни која му е целта, ни шо му е задачата. Да речам што ни ту еднаш до сега не побарале ништо за бранителите. Цело време само ја брана власта од нас. Од кого? Од самите нас. А до вчера бевме сите заедно. Сега со притисоци, со мобинг. Сдруженијето преди се, значи, е формирано 2002 година. Формирано е нормално да се бори за правата на бранителите. За донесување тој фамозен закон за припадници на безбедностни сили. Донесен во 2000, пречистен во 2002, да речем, и уште еднаш таму во 2006, се е пишено, ништо не е изнесено и, да речем, и потврдено. Значи, не знаеме ние со тоа уверение што го дава Министерство за одбрана, кај ни е валидно. Од 2002 до 2004, мислам дека имавме некои поволности во здравство, да речем, со тоа уверение. Во сите области, како беше, не знам. Па после и то, во здравството сега имавме подластување, да речем, не плаќа припадници на безбедностни сили, кој мислам кој не беше в работа. Од тогаш наваму, со тоа уверение само можеш директно на факултет. И то зависи од кој факултет има, да речем, го прифаќа тоа нешто. Ослободени сме од партиципација и сме во државна квота, да речем. Внесени сме во државната квота, може да бидеш кај сакаш. Тие се поволностите, барем ново е на Кирил Методи, како беше нашиот квот. И да, и ова и за, можеш во студентски дом да добиеш место без да имаш партиска книжка. Сдруженијево, да речем, се состои од малце се во повозрастната група, така да за на факултет никој не е. Здравството две години помина. Јас сум моментално, да. За децата не ни важи тие поволности. Значи, ништо не сме искористили. Сето тоа е мачкање само очи. Послободно можам да кажам дека прилика во проценти 70% може поиќе. Од 1200, да речем. А на ниво на Прилепска општина со сигурност или со несигурност, не знам, од прилика се суверени е 5000. Значи, резервисти, редовни, посебни и така. И пото заклучив дека голем дел има притисоци преди се што се члене на сдружение, а после и ако се позиција и опозиција. Значи, без партиска книжка моментално и без улизување на власта, во Прилеп, па и по-широко, како што гледам, не може човек да просперира.